Партизанска се одвива и се работи експедитивно како никогаш до сега. Завршуваме улици за 10 до 20 дена, партизанска за помалце од 20 дена, ја видовте дека една талента, првата фаза е веќе асфалтирана, финалното асфалтирање допрва следува, изгребан е вториот дел. Едноставно не постои начин, барем јас не знам, да се извршуваат градежни работи, а да не се поремети секојдневието. Тоа е многу, многу, многу нормално. Без разлика дали тоа ќе го правите навечер или во текот на денот, раскопаното и посебниот сообраќаен режим е 24 часовен. Она што се одбива на лице место за боја на вестината е ка таму имаме 16 часовни работни активности. Во нашата држава, за жал, градежните фирми се уште немаат такви технички перформанси да може да ги изведуваат овие градежни работи со побрзо темпо и во текот на ноќните часови.